Социјалдемократскиот сојуз на Македонија пред се на сите припаднички од понежниот пол им го честита 8 март, Меѓународниот ден на жената. Сојузот за иднината утре вечер во 21 часот во големата сала во Центарот за култура во Тетово организира голем предизборен митинг на кој ќе бидат представени кандидатот за градоначалник од Сојузот за иднината професор доктор Ивица Зориќ, носителот на советничката листа Љупчо Апостоловски, како и целата советничка листа. На предизборниот митинг ќе говорат носителот на советничката листа Љупчо Апостоловски, кандидатот за градоначалник од Сојузот за иднината професор доктор Ивица Зориќ, како и претседателот на Социјалдемократскиот сојуз господинот Бранко Црвенковски. Повик до сите граѓани од општина Тетово и околните места за што поголема масовност на предизборниот митинг, со цел да се запознаат со програмата и активностите на Сојузот за иднината за престојните локални избори 2013. Ве информираме дека градските штабови во Центар, во трговски центар Базар, Ченто спроти Електра, во населба Поток, Блок 70 и Пржова бавча се отворени за сите граѓани на општина Тетово. За информации, за помош, за најобични посети и дружби со кандидатите за советници, носителот на советничката листа и кандидатот за градоначалник на општина Тетово. Сабота и недела, 9 и 10 март, пред малку наведените штабови ќе бидат свечено отворени. Во 18 часот, месен штаб Блок 70, во 19 часот, месен штаб во Пржова бавча, во недела во 12 часот, месен штаб Центар, во 18, месен штаб Поток и во 19 часот, месниот штаб Ченто. На отварањето на овие штабови ќе присуствуваат и ќе имаат кратко обраќање кандидатот за градоначалник на Сојузот за иднината професор доктор Ивица Зориќ, кандидатот носител на советничката листа Љупчо Апостоловски, како и претседателот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Тетово и пратеник во Собранието на Република Македонија, господинот Стојко Пауновски. Уште еден повик и покана до медиумите и до сите граѓани за големиот предизборен митинг на Сојузот за иднината на 8 март во Центарот за култура во Тетово во 21 часот, заедно со претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Бранко Црвенковски.